Со амандманот се предвидува во член 4 став 1 по зборовите финансиската поддршка се додаваат зборовите во услови на утврдена постојана воредна состојба или при одлука за постојана кризна состојба, а зборовите за период од 4 месеци се бришат. Во ставот 2, во првата реченица по зборовите финансиската поддршка се додаваат зборовите во услови на утврдена постојана воредна состојба или при одлука за постојана кризна состојба. Износот 11.525 се заменува со износот 18.000. Износот 1.500 се заменува со износот 3.000. А зборовите за период од 4 месеци се бришат. Во втората реченица по зборовите финансиската поддршка се додаваат зборовите во услови на утврдена постојана воредна состојба или при одлука за постојана кризна состојба. Износот 11.526 се заменува со износот 18.001. Износот 14.000 се заменува со износот 30.000. Износот 750 се заменува со износот 2.000, а зборовите за период од 4 месеци се бришат. По крајот на втората реченица се додава нова реченица која гласи: финансиската поддршка во услови на утврдена постојана воредна состојба или при одлука за постојана кризна состојба за корисниците кои оствариле доход по основна пензија во висина поголема од 30.001 денар месечно, изнесо 1000 денари месечно, започнувајќи од наредниот месец од денот на влегување во сила на овој закон. Во ставот 3, по зборовите финансиската поддршка се додаваат зборовите во услови на утврдена постојана воредна состојба или при одлука за постојана кризна состојба. Износот 750 се заменува со износ 1500, а зборовите за период од 4 месеци се бришат. Во ставот 4, по зборовите финансиската поддршка се додаваат зборовите во услови на утврдена постојана воредна состојба или при одлука за постојана кризна состојба. Зборовите алинеја 8 се заменува со зборовите алинеите 8, 9, 10, 11 и 12, на зборовите за период од 4 месеци се бришат. Со овој амандман наместо 4 месеци предлагаме финансиската поддршка се исплаќа во период на постојана воредната состојба или кризна состојба. Во моментов има прогласено 2 кризни состојби кои траат до крајот на април 2022 година, а дополнително со амандманот предлагаме зголемување на помошта за одредени категории и проширување на категоријата пензионери кои треба да добијат финансиска поддршка.